Екипата на Детонит Плочковица за пролетната полусезона се засили со Костадин Капсаров, кој во радовишкиот тим доаѓа од редовите на Беласица од Струмица. Се работи за млад и талентиран фудбалер кој има голем потенцијал. Капсаров е роден 2005 година, а ќе биде големо освежување во редовите на Детонит Плочковица, кој го предводи штипскиот стратег Горан Здравков. Капсаров во Беласица пристигна летото од 2023 година. Имаше одлични игри и дресот на струмичката фудбалска гордост го носеше до крајот на есенската полусезона од актуелната сезона. Претходно тој беше дел од младинските погони на Бреера Струмица, од каде и потекнува. Капсаров неколку денови веќе е во тимот од Радовиш, каде тренира со новата екипа и се подготвува за пролетната полусезона на Втората лига. Радовишани претходно се засилија со Игор Јаневски, Давид Велковски, Давид Дебршлиевски, Александар Смилков, Филип Манасиевски, Дамјан Масевски, Филип Димовски, Јовица Радевски, Давид Јошевски. Детонит Плочковица во пролетниот дел од сезоната ќе настапи во доста изменет лик во однос на претходната полусезона, а со млад и освежен тим, Радовишани одново се во позиција да напаѓаат за нов бараж. Тимот е на петото место со 25 бодови, седум помалку